Драги граѓани на општина Прилеп, во средата на 20 март го имавме најмасовниот митинг што некогаш се случил во градот Херој. Грандиозната атмосфера, силната еуфорија и енергија беа уште една потврда дека Прилеп избра. На 24-ти Прилеп ќе заокружи 42. Победуваме! На сите им е доста од нафатираните шерифи од ВМРО-ДПМНЕ. 18 години се на власт во Прилеп. Само со досегашниот градоначалник имаме осум пропаднати години и осум изгубени генерации. Каде потроши 120 милиони евра општински пари? Во Прилеп владее економска пустош, сиромаштија, над 40% невработеност. Доста е. Прилеп ќе сврти нова страница во својата историја. Прилеп и прилепчани заслужуваат развој и нова надеж. Градот Херој мора храбро да тргне кон својата иднина. Мојата цел е да донесам 50 милиони евра домашни и странски инвестиции и да создадам услови за 5000 нови работни места. Заедно со советниците и целиот мој тим, посветено ќе работиме за иднината на Прилеп. Општинските пари ќе се трошат за вистинските приоритети: отворање нови работни места и намалување на сиромаштијата се нашите највисоки цели. Драги прилепчани, тие се во паника, се закануваат и уценуваат, ама народот не ја продава својата чест и иднина. Сакаат да останат на власт за да продолжат да живеат на грбот на народот. На последните избори, партиите кои во моментов ја сочинуваат коалицијата Сојуз за иднината, заедно имаа повеќе од 25.000 гласови, наспроти 22.000 на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа се нервозни, затоа притискаат и уценуваат. Но нека не ве плашат. Ништо не ни можат. Ич гајле да немате. Во оваа борба сме заедно. Прилеп јасно им порача: на 24-ти ги чека големата народна казна. На 24 март гласањето е тајно. Секој одлучува слободно. Никој не смее со сила да ви наредува и да ве уценува. Зад параванот стоиме сами, исправени пред Бога и пред својата совест. Во недела излезете масовно и гласајте слободно. Ве повикувам сите да заокружиме 42. Ајде заедно да се спасиме од ова зло. За подобар и побогат Прилеп, за слободна и демократска Македонија. Ви благодарам.